Виртуозниот, сестрано надарен музичар Феруз Мустафов ја изгуби битката со болеста и почина утринава. Мустафов е син на Илми Јашаров, познатиот автор на Штипскиот чочек и човекот кој саксофонот го внесе во народната музика. Феруз Мустафов е роден во Штип во 1950 година, а со музика се занимавал цел живот. Долго време важеше за најдобар народен саксофонист во бивша Југославија. Долги години беше најпродуктивен и најбаран од сите бендови, но и музички ѕвезди. Фасцинантно во неговата биографија е тоа што тој практично музички е неписмен, бидејќи ниту некогаш свирел, ниту знаел да свири по ноти. Секогаш во преден план беше неговиот талент и слух, пошто е и единствен. Феруз Мустафов е автор на многу композиции, пред се ора, и останува запаметен како најкомплетен музичар. Освен саксофон, ги свиреше сите други инструменти подеднакво добро. Сепак, тој останува како главен промотор на ромската музика, чија убавина и раскош ги презентираше и низ целиот свет. Токму и поради тоа, тој важеше за крал на ромската музика.